Театар Куманово наскоро ќе започне да се реконструира, а вработените веќе се сместуваат во Центарот за култура, каде што ќе останат до целосното реновирање на институцијата. Се додека трае реконструкцијата, на сцената во Центарот за култура ќе се изведуваат и театарските представи, информира директорот Сашо Тодоровски. Очекуваме овие денови да го подпишеме договорот со фирмата која доби за изведба на Театар Куманово, така да Театар Куманово веќе започнавме преселба на Театар Куманово во Центар за култура и ќе почнеме да функционираме тука како една институција. Очекувам дека реконструкцијата на театарот ќе биде малку подолго отрена, тоа ќе трае 2 до 3 години со обезбедување на средствата од Министерството, меѓутоа мораше да се започне една таква постапка, конечно да се реконструира и Театар Куманово. Тоа ќе би реков дека најверојатно ќе се подпише договорот за 2-3 дена. Реконструкцијата би требало да започне кон крајот на месецот или во почетокот на август. Првата фаза би требало да трае некои 6 до 7 месеци реконструкција на Театар Куманово, па идната година ќе оди она финална фаза. Реконструкцијата на зградата на театарот е опфатена во годишната програма за инвестиции во културата за 2021 година и истата содржи проектни активности кои ќе се реализираат од страна на Министерството за култура и националните установи од областа на културата што се носители на активностите. Инаку Театар Куманово веќе 15-тина дена работи на представата Драма изгубена во времето, која премиерно ќе биде изведена на 29 јули во Центарот за култура.